Вести на канал 8. Добро вечер. Наставничките од основното училиште Свети Кирил и Методи на неколкудневна 8-мартовска прослава во Венеција. Во меѓувреме часовите на учениците се заменуваат со други наставници. Одредени часови пак од предмет на настава не се ни одржуваат. 8-мартовската забава ни најмалку не е реална причина децата да губат или да заменуваат часови, реагираат родителите. Наставничките можат да направат прошетки кои мотивацијски делуваат на нивната работа, но истото не смее да се прави на штета на учениците, велат инспекторите. Повеќе од десетина наставнички од основното училиште Свети Кирил и Методи заминаа на неколку дневно патување во Венеција по повод одбележување на празникот на жената 8 март. Во меѓувреме, за нив работата ја вршат оние кои не отишле на приватното патување. Часовите на одсутните наставнички ги заминуваат колешките. Канал 8 дознава дека одредени часови не се ни одржуваат. Родители на ученици од ово училиште од предмет на настава кои изгубиле часови реагираа до Канал 8. И како што дознаваме од нив, часовите на одсутните наставнички не биле заменети, од причина што немало кој да го стори тоа. Затоа што по одреден предмет сите што го предаваат отишле на прославата. Замената на наставниците од предметна е по-комплексно и по-сложено од онаа во оделенска настава. Оти во овој случај нема кој да ги одржи часовите. Ако по одреден предмет се случи сите наставнички кои се вработени да искористат шансата да отидат на приватното патување, тогаш загубата на часовите е неизбежна. Револтирано реагираа родителите кои не сакаат да зборуваат пред камера. Што се однесува за часовите од оделенска настава, родителите рекоа дека не се согласуваат и со фактот да се заменат часовите на децата, па само една наставничка цел ден или два да им држи настава на повеќе од 50 деца. Тука се губи на квалитет во самата настава, додаваат родителите, и потенцираат дека 8-мартовското патување ни најмалку не е реална причина децата да губат или да заменуваат часови во редовната настава. Колку треба да трпи наставата и учениците заради одредени приватни забави на наставничките, меѓу другото тема и на денешната 17-та седница на Советот. Дали можете денес вашиот советник за образование да го пратите во основното училиште Свети Кирил и Методи и да утврдите дали децата имат настава или немат настава или се заминати на некое приватно патување? Што се однесува за прашањето за советникот за образование, ќе испратиме ние човек денеска, јас не верувам дека може да не се држи настава заради тоа што има обврска. А самиот советник е денеска одсутен, има годишен, право на годишен одмор, а што се однесува до тоа има заменици, па тие ќе отидат таму и ќе видат дали се работи или не се работи. Значи не сакам со такви наметнувања да ние манипулираме со јавноста дека не се држи настава во основното училиште Свети Кирил и Методи. Тоа е многу опасна теза која што се пушта и пред камери, и пред советници, и пред граѓаните. Значи, ние децата ги праќаме да се да учат. Децата, наставниците во училиштето се таму за таа намена. Отсутствата од работа се дефинирани во Законот за работни односи и одредени наставници во одредени периоди може да отсутствуваат од работа заради лични или други причини. Но она што е посебно важно е да нема прекин на наставата и воспитно-образовната работа, рече Државниот просветен инспектор Диме Атанасовски. Според неговите сознанија, како што рече, за помалите ученици од оделенска настава, направени се адекватни замени на часовите со цел учениците да не губат од настава. Што се однесува за часовите од предметна, Атанасовски рече дека нема информации колку и кои наставници отишле на прослава и дали за истите е направена соодветна замена. Атанасовски додаде дека 8 март е празник на жената и не е дефиниран како државен, и затоа треба да се одбележува на сосема поинаков начин. Понекогаш наставничките може да направат прошетки кои како такви позитивно влијаат на климата и соработката помеѓу нив и мотивацијски делуваат на нивната работа. Меѓутоа, никогаш не смее да се прави тоа на штета на учениците, потенцираше Атанасовски. Доколку Советот на Обштината и граноначалникот покренат иницијатива за утврдување дали и колку часови се изгубени и дали се соодветно заменети, тогаш просветните инспектори ќе направат инспекцијски надзор согласно законот, ќе се одлучува дали некој треба да сноси евентуална одговорност,
Рече Атанасовски и додаде дека во секој случај тука мора да се слушне мислењето и на родителите и дали истото е прифатено од нивна страна. Завршната сметка на Обштина Кочани за минатата година беше точка на критика и расправа на 17-тата седница на Советот. Забелешките се однесуваа на процентот на остварените капитални инвестиции и дали споредбата треба да се прави со планираниот или со ребансиланиот буџет. Завршната сметка на Кочанската локална самоуправа за 2013 година покажува стагнација на капиталните инвестиции, што е вистински одраз на сивилото што го зафатило развојот и напредокот на целата општина. Тоа е главна причина што годишниот извештај за буџетот не би требало да добие поддршка. Со таква оценка излезе опозиционата советничка група на 17-тата седница, на која се разгледуваше минатогодишното финансиско работење на општината. При тоа, најмногу критики беа упатени на процентот на реализација на планираните капитални трошоци, што било далеку под очекуваниот просек. Ако ги погледнеме сите средства по било кои основи што доаѓаат во општината и ги споредеме со капиталните трошоци кои што, или капиталните инвестиции кои што се направени во општината, ќе дојдеме до еден поразителен податок. Од 481 милион купни собрани средства, реализација на капитални инвестиции само 51 милион денари. Значи, тоа е некаде околу 12% капитални расходи. Тоа е поразително за било која општина у свето, а камови закочени во Македонија. Ваквото образложение на Алексов беше оценето како манипулација со сумите што се дадени во завршната сметка. Вкупниот буџет е 481 милион, меѓутоа капиталните расходи се остваруваат од основниот буџет, кој што е 156 милиони. И тоа не е 5% или 10%, како што вие кажавте. Туку е многу повисок процент. Една третина. Капиталните расходи од основниот буџет се една третина. Што секако го побива вашето тврдење на многу нискиот процент на остварување на капиталните расходи. Дали претходната година сме имали реализација од 150 милиони денари? Или колка е таа реализација? Колкава е реализацијата на буџетот, на оперативниот буџет во последните 4 години? Дали се зголемува секоја година и колку се зголемува? Тоа е вистината. Значи, никаква манипулација. Читам ги бројките кои што се ни дадени и на мен и на вас. Ребалансот е фактички нов буџет. И јас ке ве молам ни према основен, ни према овој оној. Завршна сметка така, не се компарираат бројките. Она што е дадено како последен буџет се компарира со она што е извршено во текот на годината. Значи, за волја на вистината, тоа го прави целиот нормален свет, така треба и ние да се однесуваме. На седницата се излезе со мислење дека без разлика што нормално е да се споредува исполнувањето на капиталните инвестиции во однос на ребалансираниот буџет, никој не треба да ги спречува советниците да го разгледуваат финансиското работење во текот на целата година. Ние планиравме околу 230 милиони основен буџет за општина Кочани, имаме реализација од околу 156 милиони. Значи, тоа не се они 78% кои што ни се дадени во извештајот, тоа е во однос на ребалансираниот, значи толку, меѓутоа во однос на планираниот ќе доаѓаме некаде до реализација од 60%. Ако ги земеме пресметките по однос на првиот буџет кој што го донесе општината и беше 232 милиони денари, оној првиот оперативниот буџет, состојбата е многу полош. Значи, ќе се сложите тоа што мене дека тргаме заедно за Скопје, колата ја сервисираме кај Штип, и стигаме до прва патарина. Таа е состојбата со Кочани, на жалост на граѓаните на општина Кочани. На крајот, годишниот извештај за буџетот на општината за минатата година беше усвоен со гласовите од мнозинството во Советот. Опозиционата советничка група остана на ставот дека не треба да се даде подршка на завршната сметка и гласаше против. Нов инцидент се случи во рудникот Злетово. Во несреќен случај при одрон на земја повредени се двајца рудари, кои заради сериозноста на повредите биле префрлени во клиничката болница во Штип, а оттаму во Скопје. Двајца рудари со потешки телесни повреди биле донесени во Штипската клиничка болница во неделата вечерта. Инцидентот се случил доцна попладнето во едно од окната на рудникот за олово и цинк Добрево кај Пробиштип. Во критичниот момент дошло до одрон на земја, при што дел од материјалот паднал директно врз рударите.
Двајца од нив, на 39 и 51 годишна возраст, се здобиле со потешки повреди и веднаш биле префрлени во болницата во Штип. Прегледани се од страна на специјалист ортопед и констатирано е дека имаат тешки телесни повреди на рбетот и екстремитетите. Пациентите се испратени во Скопје, значи на клиниките за ортопедија во Скопје за понатамошни интервенции и лекување. Од Министерството за економија најавија дека инспекторатот за труд ќе направи контрола за да се согледаат причините што довеле до инцидентот во кој се повредени рударите, а можни се и ригорозни санкции. Министерството за економија веќе даде налог на техничка инспекција, но и Министерството за труд и социјална политика даде налог на инспекторатот за труд денеска веднаш да направат анализа и до крајот на денот да ни го достават записникот од кој ќе провериме која е причината. Доколку е причината поради неисполнување на мерките или обврските дадени при последната инспекција во истиот рудник и доколку се утврди дека одговорноста е на процедурите на, да кажеме, овој рудник, во тој случај веднаш како министер за економија ќе предложам на владата да се одземе оваа концесија и да се затвори рудникот без разлика на последиците во делот на економијата кои што би ги имале во иднина. Фирмата Индо Минерали и Метали, која стопанисува со рудникот Здетово, веќе доби казна од 100.000 евра поради недоволна безбедност и заштита на здравјето на вработените. Можно е инцидентот што се случи викендот да доведе до ново затворање на одредени работни простори, што веќе беше направено при последната контрола на инспекторатот за труд. Ромите тешко го следат процесот на легализација на дивоградбите, од причина што секогаш се соочуваат со проблем од недостиг на финансии. Министерот Неждет Мустафа вети помош за ромите во Виница за легализирање на дивоизградените објекти. На последната посета на Општина Виница, министерот Неждет Мустафа рече дека и во Виница, како и во секој град, не е решен проблемот со легализација на дивоградбите, посебно кај ромите. Главен проблем за реализација на легализацијата кај ромското население е недостатокот на финансии, па затоа не се одлучуваат тие на такво нешто. Рокот за легализација на дивоградбите е продолжен и министерот Мустафа вети помош на ромите околу комплетирање на документацијата и средување на техничката документација за легализација. Со помош на неколку невладини организации, со ромските информативни центри во секој град, даваме можност да се комплетира документацијата и да се легализират во однос на техничката документација. Сите ромски информативни центри се активни во оваа област со помош и во соработка со Хабитат. Овој процес очекувам дека успешно ќе заврши со тоа што дополнително ќе отвораме финансиски инфузија во однос на влегување во деталниот урбанистички план, со тоа што ќе го завршиме и тој циклус. На ниво на општината поднесени се 3601 барање за легализација, од кои решени се 550. 338 се само од ромското мало во Виница и 240 поднесени елаборати. Сдруженијето за борба против рак борка за секој нов ден во рамките на кампањата за подигнување на свеста кај населението од ракот на дојка Розов Карван 2014 ќе одржи едукативно предавање за рак на дојка во Кучани. Предавањето во Кучани е в четврток, 6 март во 16 часот во салата на Советот на Обштината. Ке се обратат Биба Додева, председателка на Сдруженијето Борка, представник од компанијата Medicus Help од Скопје и доктор Елизабета Бабушку, специјалист по радиологија, радиодиагностичар, субспециалист по гинеколошка и мама диагностика од приватната обшта болница Ремедика. Општина Чешиново Облешево, која минатата година влезе во Европската мрежа села на Штраковите, ја продолжува соработката со слични региони во странство. Упатен е повик граѓаните да учествуваат со своји фотографии на меѓународниот фотонатпревар за неделата на Штраковите 2014. Штраковите од Кочанскиот регион никому не му носат бебиња. Тоа е одамна докажан факт. Сепак, некому можат да му донесат убава парична награда.
Љубителите на фотографирањето имаат можност своите фотографии на кои главен мотив се штраковите да ги испратат на меѓународен конкурс што се организира во рамки на мрежата на Европски села на штраковите. Општината Чешиново-Облешево, која е дел од мрежата, се приклучува кон организацијата на надпреварот, со тоа што упати повик до заинтересираните да испратат своји дела за 15-тиот фотонадпревар за неделата на штраковите. Доматинот на овогодишната средба, шпанскиот град Мапартида де Каракас, објавува конкурс за награда што ќе изнесува за најдобрата фотографија, од 1200 евра за првата награда, втората награда ќе биде 600 евра и третата награда 400 евра. Во денеска противредност, значи тие сумите ќе бидат исплатени, значи секој од целата држава може да слободно конкурира и да се јави на овој, што значи од голем интерес за нашата земја кој ќе победи. Конкурсот за испраќање на фотографиите трае до 4 април, а повеќе информации можат да се добијат на веб страницата на Општина Чешиново-Облешево. Градоначалникот Личков вели дека општината продолжува со имплементација на програмата за зачувување на локалната популација на штркови, како и со соработка со слични локални зеници во Европа кои се дел од мрежата. Ние веќе комуницираме со делот и општини, веќе имаме многу блиски контакти. Се надаваме дека и ние наскоро ќе бидеме доматин, пошто лани бевме за прв пат влезени во тоа, и во наредниот период ќе се повеќе и повеќе ќе бидеме заинтересирани, се повеќе и повеќе бенефиции и благодати да користиме таа зедница на штраковите што имаме. Според анализите на Македонското еколошко друштво, Општината Чешиново-Облешево има една од најголемите популации на штркови во Македонија. Минатата година биле регистрирани над 70 гнезда во околните села, при што во Чешиново е забележено и најголемото штрково гнездо во Македонија. Потврдено е дека околните оризови полиња обезбедуваат одлична можност за хранење на штрковите, а локалното население се грижи за нивниот обстанок, овозможувајќи птиците да се гнездат. Македонската етно-джипси брас атракција Кочани оркестар со двочасовна свирка во петокот го распланти преполниот Green Gold клуб во Загреб, кој е еден од најпосетуваните локали во Хрватската престолнина. Со изведба на ромски класици и обработки на светски хитови со специфични аранжмани, како и со изворната македонска музика, публиката уживаше, танцуваше и се веселеше. Нема воопшто двумење дека после еден успешен и препон концерт во Green Gold клубот, овој невообичаен состав ќе има можности повторно да гостува пред загребската, но и пошироката хрватска публика. Ева на Македонија ги известува граѓаните дека ќе има прекин во снабдувањето со електрична енергија во Кочанско. Без струја во вторник, 4 март, ќе останат корисниците од селата Уларци и Чешиново, во делот кај Домот на културата. Прекинот ќе биде во периодот од 9.30 до 16.30 часот, а како што информираат од ЕВН, тој е заради реализација на инвестиционите зафати за подобрување на квалитетот во снабдувањето со електрична енергија. Следуваат информациите од спортот. Карате клубот Партизан освои 26 медали на Интернационалниот карате куп ИПОН 2014 во Лесковац. Кочанскиот клуб во Србија го представуваа 33 надпреварувачи. 26 медали, од кои 9 златни, 7 сребрени и 10 бронзени, освои карате клубот Партизан на традиционалниот Интернационален карате клуб ИПОН 2014 во Лесковац, Србија. На турнирот настапија 550 надпреварувачи од 40 клуба од домакинот Србија, Бугарија, Црнагора и Македонија, а Партизан го представуваа вкупно 33 надпреварувачи. Златен медал во категоријата Кати освоија Дамјан Велков, Мартина Шахинова и Роберто Здравковски, додека првото место во борби им припадна на Мартина Шахинова, Василија Христих, Мартин Божинов, Роберто Здравковски, Димитар Јакимов и Мартин Стојменов. На карате клубот Партизан, месецов му предстои уште едно учество на меѓународен турнир во Власотинце, закажан за 27 март. И од овој турнир, кочанските каратисти редовно се враќаат со богата жетва медали.
Успешен старт на пролетната полусезона за женскиот фудбалски клуб Кочани и Иднина С. Клубот за мал фудбал Кочани не дозволи изненадување против аутсайдерот Куманово. Двата кочански представника во женската фудбалска лига со шампионски отија започнаа пролетната полусезона, остварија победи на гостински терен. ЖФК Кочани стартуваше идентично како и во есенскиот дел од правенството. Без малку во реприза од надпреварот во Кочани, ја торпедираше победа во Куманово со 0:17, полувреме 0:8. Салихи беше најефикасна со 6 погодоци, Милевска постигна 4, Георгиева реализираше 3 пати, а по еден гол постигна Митревска, Стоиловска, Анчова и Марковска. Иднина С исто така лесно дојде до 3 гостински бода. Во Струга славеше над АС Юнайтед со резултат 0:3, полувреме 0:1. Оризарки поведоа во првото полувреме со голот на Станковска, а резултатот во вториот дел го запечатија Мирчевска и Георгиева од пенал. Највисоката победа сезона во женската фудбалска лига и во 12-тото коло ја оствари Конзули против Билјанини Извори со резултат 30:0. Над преварот Борец Единство беше одложен, Речица и Топ гол ремизираа 1:1, а Тиверија и Статов беше слободна. На табелата водството го задржаа ЖПК Кочани и Иднина С, кои имаат по 33 бода на врвот од табелата, трета е Тиберија и Статов со 30, четврти е Борец со 22, пети Конзули со 20 бода. КМФ Кочани не дозволи изненадување и на домашен терен го совлада аутсайдерот Куманово, последно пласираната екипа на табелата во втората македонска фудсал лига. Поголемиот дел од работата беше завршен уште во првото полувреме во кое домакините имаа предност од 3:0. Кочани во второто полувреме рутински го чуваше водството, а од неколкуте шанси паднаа уште 2 гола, по еден во мрежите на домашниот и гостинскиот голман. Куманово, иако намали на 3:1, не ја искористи предноста со играч повеќе поради црвениот картон на Лјупчо Коцевски, и на помалку од 5 минути до крајот Кочани зголеми на 4:1, што беше и конечен резултат. Хетрик постигна Владко Нанев, а еднаш во листата на стрелците се запиша Андреј Коцевски. КМФ Кочани веќе в среда во спортската сала во основното училиште Никола Карев го игра првиот надпревар од 8 на финалната рунда во националниот куп против Овчеполе. Редовно коло и во кошаркарските лиги, баскет Дино Викендов со 2 победи и 2 пораза. Во рамки на второто пролетно коло од третата македонска кошаркарска лига во Куманово, Михајловски славеше над баскет Дино со резултат 86:70. И по овој пораз, баскет Дино остана на чело од табелата пред Михајловски, Борец и Црндрим. И е во најповолна позиција за влез во втората македонска кошаркарска лига поради подобриот меѓусебен скор и победата во Кочани над Михајловски, изразена со 21 поен разлика. Две екипи од третата кошаркарска лига и на таа сезона се селат ранг повисоко. По дебаклот од мазата минатата недела во М18, баскет Дино ја искористи предноста на домашниот терен и со резултат 96:72 го совлада Гоце Делчев од Штип. Во М16, баскет Дино славеше на Дилинден со резултат 98:71, додека во М14 лигата загуби на гостувањето во Велес од Борец, резултат 54:44. Обштинскиот фудбалски сојуз Кочани го одржа редовното годишно собрание. Дел од делегатите упатија забелешки за штитењето на правата на клубовите. Од следната сезона, седиштето на третата фудбалска лига Исток се сели во Кочани. Информацијата беше соопштена на редовното годишно собрание на Обштинскиот фудбалски сојуз Кочани, што се одржа викендов во салата на Советот на Обштината. На седницата дојдоа околу 2/3 од делегатите. Тие немаа приговор на годишната сметка на Обштинскиот фудбалски сојуз и извештајот за работа на председателот Лјупчо Папазов, што едногласно беа усвоени. Но критики стигнаа за пасивност на сојузот во штитењето на правата на клубовите што се надпреваруваат во третата лига Исток. Уште дозволуваме да ни одлучуваат други општински фудбалски сојузи како Пробиштип и како Свети Николе, што имат или немат изобшто фудбалски клубови што се надпреваруваат во нивните општински фудбалски сојузи.
Комитета и Генеција за напреварувањето е оставено на Обштински фудбалски сојуз Штип. Делегатот смета дека котизацијата од 80.000 денари минатата година била превисока, со оглед на тоа што се надпреваруваат 14 екипи. Негде судиските трошкови намерно ги дуваа, например, што ќе праќаа делегати од едно место, од еден сојуз, суди од други, контроле трети, само на штета на клубовето за да ги испунат средствата што треба да се ги земат они како обштински фудбалски сојуз што ги водат. Делегатот Јордан Гицов пак укажа дека Обштинскиот фудбалски сојуз Кочани работи без дисциплинска комисија, пошто стигна ветување дека тој проблем ќе биде надминат на следната седница на Управниот одбор. Временската прогноза беше последната информација во вестите на Канал 8. Останете со нас. Довидување.